Така е, не игнорирај, реагирај за клучните и круцијални проблеми во општеството. Што случуваш? Тоа ти зборувам. И ја цело време се обидувам да реагирам, а многу акад... Махни таму на камерата. Мафта, многу ние камери со ноде, со раце, се како, туку многу академии некако последно време. Многу академија, ма ова ти е фитбитс. Зашто е тоа? Добре, погоди фитбитс. Не знам зашто е, веројатно е нешто за фитнес, нешто за вежбање, да, за здрав начин на живење, бидејќи кога е Тоше или нашиот Јосиф во прашање, тоа може да се создаде, така? Па Тоше, бога ми, таков врвен спортист кој што е и гордост за државата и воопшто со врвни достигнувања и на домашен и на меѓународен план, друго и не би можело да се очекува. Ајде да го представиме нашето фино друштво, ќе почнеме од дамата Дијана Шивачев. Добро утро, добре ни дојде. Добро утро, се имае вама и гледаоцима кои се присутни. Дијана из Ријека. Тако е. Из Ријеке, да. Да, ри... Добра, нешто погоди, фајде ти подобро зборуваш. Па да причамо како, си ти скужила добро. Браво. Јесам, јесам. И машкото друштво ни е Томе Даневски и нашиот Тоше Зафиров. Добро утро, добар ден веќе, добро дојдовте. Добар ден, само на поканата и поздрав до гледачите. Туше, јас зад камерите прашав, ама сега пред камери да откриеме. Fitbits Академија, многу малку знаеме, затоа што е всушност нешто сосема ново тука кај нас во Македонија. Започнува од 5 мај, но чија иницијатива е, чија идеја е, кој се е вклучен во тимот и што ќе понуди оваа Академија? Овако, ова е проект кој што веќе има еднаш почнато, прошлата година, но во овој концепт што е сега смислен, и овој концепт што го направивме заедно со Јосиф, мислам дека за прв пат на нашите простори и тимот кој што е составен, навистина се дечки професионалци во тоа што го работат, и мислам дека сето она знање што го имаме позади нас, оној бекграунд со години и години што го работиме, несебично ќе може да го предадеме на сите оние што ќе дојдат да го посетат курсот, и пред се, не само што ќе земат сертификат, што е најважно од се, има многу што да научат од нас. Од што се состои тоа? Што има во оваа академија? Во академијата, сме значи 6 предавачи кои што секој на свој начин, сето она што го работи на свој начин, чим го предаде на сите оние што се слушатели и посетувачи на курсот. Значи сите со своите искуства, јас со моите искуства што ги имам како такмичар, Дијана навистина која што има премногу клиенти која што не може да постигне од работа која што значи ја барат се повеќе и повеќе. Какви клиенти, зашто е поврзана за фитнес, значи за што работи со нив. Томе Дановски кој што со години и години го работи, овој кој што е експерт, имаме заедно соработувано и во прошлиот проект и заедно сме били на надпревари. Џоле кој што навистина е дечко кој што премногу добро го работи сето ова. Стефан Манасич кој што е светски шампион и европски во бенч прес кој што доаѓа од Србија. Јосиф кој што навистина е многу добар во сето ова што го работи. Да, така да, совети, да, многу добар тим е составен, така да мислам дека ова е навистина една фитнес бизнес академија која што не само го опфаќа фитнесот, туку и секој да знае да менаџира, да веќе денес знаеме дека фитнесот взима се поголем замах. Веќе не прво не постои веќе спорт без фитнес, не постои хотел без фитнес, не постои да, здравје без фитнес, сегде не застапен фитнесот, така да има доста што да се научи. Дијана, ајде да слушнеме твојата приказна, како се најде во рамките на оваа академија, од каде ти сега од Ријека, овде во Македонија, во Скопје? Да, стварно е интересна прича. Па, јас сум се удала за Скопјанца. Ја желим да чујам причу. Да, ево, крече. Удала сам се за Скопјанца и одлучили смо да први значи корак направимо да се преселимо, да се ја преселим ту, не он у Хрватску, затоа што е мени познати територијум, ја имам више могучности да радим свој посао овде него негов таму. Така да сам почела да радим у хотелу Парк, у фитнесу, као инструктор фитнеса, а завршила сам значи DIF и кинезиолошки факултет и мастер за кинезитерапија. Така да бавам се тим веќе 12 година. И како Јосиф вежба од нас, има FitKit апликацију и долази редовито да вежба, видео е мој рад, како радим с клиентима и сватио е да може нешто да ми понуди, да ова прича може и есе за мене, што се на крај споставило да е абсолютно точно и абсолютно ми се свиѓа овако нешто сам ја сањала да нешто ја направим. Али ова е одличен почеток да бидем дел една одлична екипа. Еве, јас ќе испарафразирам, значи накратко, слободно, да, Дијана, се разбирате вие од Ријека. Од Ријека решила да дојде овде во Скопје, каде е омажена, има сопруг, работи во хотел Парк како инструктор и нашла добра прилика овде да продолжи со една ваква академија, затоа што смета дека
доста успешна. Ќе видиме у ствари како ќе биде. Така е. Нека почне па ќе зборуваме понатаму. Почетокот е на 5 мај, туме какви се плановите, каква е агендата? Ќе се случува секој викенд, колку последователни викенди поред и за кого се е намерета, кој се може да се пријави? Дали мора да сте исклучително физички спремен или може и за некои почетници, како да кажеме? Да. Значи, вака, прва јас, како што и Тоше напомена, не ми е ова прва моја активност во делот на едукација на нови фитнес инструктори. И конкретната постапка, новиот концепт, новото лице на оваа академија, мислам дека е максимално стручно пристапено. Јас лично, кога седнавме заедно со колегите инструктори, увидов дека на овие простори има навистина луѓе кои имат високи потенцијални познавања, а идејата пред се е основана на констатацијата дека во голем дел од фитнес клубовите сепак за жал нема доволно едуцирани кадри. А тоа само по себе реплицира на полош продукт, па може да се случат и проблематизирања кај некои од учесниците. Каква се едукација е потребна кај оние кои што се инструктори во фитнес клубови? Би рекол сестрана, од поглед на диететиката, нутриционизмот, физиологијата, кинезиологијата, фитнесот како спорт, значи фитнесот... Мислам и педагогијата. Дефинитивно. Значи, педагогијата е процес кој сам по себе покажува. А целта за да се дојде до тоа, јас ја гледам како една целина, затоа што секој човек кога ќе навлезе во делот на фитнесот, се здобива со неколку позитивни елементи. Како не само физичката конституција, тука е битна психичката рамнотеженост, значи здобивање на младиот човек со самодоверба, со самопочит кој рефлектира во средината, тој е прифатен работа со луѓе, почетници, далеку од околу и други работи, да, да. Да сте наметни, ги трансформира личностите во самосвесни, сигурни и успешни луѓе. А ова академија, вака како што е поставена, почувајќи од за секоја недела, почувајќи значи од 5 мај да се навратиме на темата, сите ние како инструктори си имаме свој термин, односно свој ден, тоа е секоја следна недела во месец мај, и ќе имаме своји активности од некои 8 до 10 часови, почувајќи од утринските часови, во 9 часот ќе почува, со теоретски, педагошки, наобразен дел, со практичен дел, со интеракција со членовите. Значи, целта на нас, јас се ставам од позиција на предавач, е да ги навистина едуцираме луѓето. Не станува збор за абсолютно почетници. Сите тие пријавени се луѓе кои веќе имат известни познавања. Меѓутоа, на овој начин, тие нивните познавања ќе ги изградат до висок степен. И што за мене е многу по-добро, ќе научат да продолжат да учат. Затоа што човек учи додека е жив. Така. Ова ќе му биде добра основа, тоа што го спомена. И жив си додека учиш. Нормално. Јас имам време да и во официјалниот образовен статус многу енергија потрошам и се уште трошам и се уште се едуцирам. Тоа може уште да се пријавуваат или завршено е пријавувањето? Имаме уште неколку слободни места, тоа без друго може да се пријави. И само на крај да напоменам дека во функција е наша активност за подобивање на сертификатот, да и помогнеме на тие луѓе да се најдат себе си, дали преку наши соработници клубови во Македонија, или преку наши контакти кои веќе се воспоставуваат, да ги препорачуваме за работа надвор од Македонија, и на крузери, и во Дубај, и во Америка. Значи, тоа е фаза која сакаме да изградиме и квалитет, и да и овозможиме на нашите на нашиот производ како успешни тренери да бидат прифатени, а знаеме дека ние тоа што ќе го дадеме на нив со чист образ, тие ќе го продолжат да го шират и презентират. Некои да одат и до Дубај, а? Па, вие сте биле таму, знаете како функционира фитнесот во Дубај. Диана, што ќе биде во фокусот на вашите предавања? Ја отварам баш 5 мај е мој ден. Женско, единствено женско се, така? Да, едино се. Така да отворамо и почнемо, значи, со уводом, значи највише оно што е потребно во свим могучим, значи фитнес центрима или било кој мислиме да се проводи неки тренинг.
to su rekreativci, oni su najveći broj. Tako da sam počela s njima i onda posle njih nastavlja se na kinetički lanac zadnji, pa idemo malo dublje ko su profesionalni sportisti, nego bodybuilding više, znači nešto što je više struka, nije samo rekreacija. I nastavljamo se i to sve provlačimo kroz kineziterapiju, znači da probaju oni da nauče kako da pristupe klijentu, da znaju otkuda da krenu, znači koji su to realni ciljevi. Znači da znaju kojim redom da idu. Najviše to je tu se najviše gube ljudi. Znači tu se najviše izgubi vremena i godina prakse da se shvati kako krenuti i gdje završiti. Znači celokupnite oni je skalila koji su se potrebni za da se započne so da se zanimava čovjek malko povike so po golema fizička aktivnost, tako odnosno so tako so fitness i so ostanati drugi slični tako nešto, tako? Tako je. I na kraju ćemo baš i učiti kako, znači, voditi, kako biti vođa i kako biti dobar trener. Znači, to je možda najteže da čovjek sebe pronađe u svemu tome. Jer ne može na sve strane. Može... Sve razbiram, moraš da i da ja sakaš tako ta rabota, da imaš tako ljubav, a predsjed imaš poznavanje od oblasta tako koja bi ja predavale. Toše, kako je tvoje to razmisljivanje, podilot na promocijata predsjed, na... Ja sam gord što gijam ove luđe. Nova akademija, naistina se da prekrasni predsej kako luđe. Da, mnogo je dobro što nima konkurencije, tu gledate i se zalagate za ista cel. Znači, site ste na isto nivo što se veli i se trudite da to go prenesete i predadete kako znanje na ostanatite. Pa to ne je najvažno što je pri naši od prv razgovor, naistina se osjeti na deka koji imamo isto razmislovanje, isto gledanje. Sakame ono što go znajeme da go prenesime na drugite. Tako što pak će kažem, sam gord što ovi luđe se so nas zajedno во оваа академија, бидејќи ги познавам добро, знам колку знаат, знам колку е нивниот капацитет и знам колку може да допринесат во областа на фитнесот, едукацијата, мотивацијата и сето она што следува на сите оние што ќе бидат заедно со нас на курсот. На курсот значи не мора да значи дека мора да биде билдер или да се занимава со фитнес, може секој еден да дојде кој што сака едноставно да се едуцира, да се надгради, да научи нешто како правилно да вежба, правилно да се храни, како правилно да чекори едноставно во животот, бидејќи нема само да биде опфатено фитнес, вежбање, храна, биде опфатено и мотивација, ќе биде опфатено за оние млади спортисти кои што почнуваат со не само фитнес и фудбал и кошарка, кои што навлегуваат во спортот, во еден нов свет. Каков е тој свет, дека и тој е суров свет, кои препреки ги има таму, со што се може да се сретнат на тие млади години, на 17-16 години, оние љубовни проблеми што ги имат и ред други работи, како сето тоа да го пребродат тие при проблемите од дома што ги имат некои почетници, дали со бодибилдинг или фудбал или што е да е, бидејќи знаеме дека родителите обично не се скептици на нас и кога почнуваме со некој нов спорт, посебно ако е фитнес или бодибилдинг, па и ако јадеме по 20-30 јајца по кило стек, тоа е абсурд, така да сето тоа треба и нели тоа да се обиде. Има некои стереотипи, особено нели кај повозрастните што треба да се... Сето тоа ќе биде склоп од нашата академија, така да мислам дека добра, многу добра едукација може да имате. Овој период се околу Великден, сакав да кажам, кој спомена јајца, но сега тоа може. Така му добро, после Великден ќе биде академијава, таман. Да го темпирале времето. Имаме ли дами и жени пријавено? Да, има доста и девојки пријавено. Зато што Дијана сигурно сум дека е добар мотиватор и за припадничките на помишлено. Дијана е премногу добар мотиватор. И за машките. И за машките. За сите бидејќи на вистина, што има толку голем број на луѓе кои што се интересират и сака да работат со нејзи, веќе таа самата прави селекција на сите оние кои што работат, значи вреде како. А врз основа на што се прави селекцијата? Врз основа дали може да постигне временски прво и физички, дали може да постигне се тоа, бидејќи знаеме дека секој треба час и половина да работиш. А ако работиш со 10 луѓе по час и половина, тоа 15 часа во текот на денот, е навистина временски многу да ти одземе енергија. Локацијски и... каде? Во фитнес клуб Гладиатор ќе се одржува. Значи, кажавме од 5 мај почнуваме, секоја недела во мај. Стандардно ќе биде таму. Да. Како може да се ни треба и практичен и теоретски дел. Пријавувањето имаме на Facebook, имаме на Instagram, имаме Fitbiz Академија официјално кој што е пријавувањето, така да лесно достапни сме до сите. Вие сте ми таму ке мине во комци, значи. Па да, може да дирка. Е, па може ти. Може да се најдеш со твојата вежбања, мислам дека ти импарираш. И пак, што ќе кажа тебе, тоше Дијана. Фала ви многу, со среќа Академијата и се надевам дека ќе донесете успешни примери кои што можеме да ги донесеме и во утринска на Тилма, па
натаму да продолжиме да ја шириме оваа убава приказна. Благодарам и на вас на поддршка не само околу оваа академија, него општо околу спортот и сето ова што го работиме со години и години кои што имаме од ваша страна, од ваша телевизија, од вас лично и благодарам. Нема на што, тука ќе бидеме и понатаму да ја поддржуваме оваа академија, да ги информираме нашите гледачи за тековните случувања, активности и сето она што е во контекст на промовирање на спортот помеѓу младата популација за да се занимаваат со убави нешта, нели? Да. Да носат убави работи. Да шират лимо. Добро. Што е добро? Одиме натаму. Одиме понатаму. Идемо дале. Идемо дале. Останете на Тилма, едно видео види вака, малку музика и потоа имаме уште гости во утринското шоу.